Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Направете една анализа наназад на шпанската репрезентација баш така како што кажа. Тоа е еден проект од 10 години. Не случајно стана европски шампиони, па стана светски шампиони, па повторно одбрани европската титула. Јас ги следам тие деца одамна, а посебно кога стана првата европски шампиони, малце закопкав да видам како тоа го проектирале шпанците. Нема случајности. Значи, тоа е проект, тие Чави, Иниеста, Чави малце повозрасен, Пике, Рамос, тоа се све деца од скоро слична и иста категорија. Тие деца од 15 години се проектирани да бидат репрезентација, да бидат најдобрите од Шпанија. На 17 години прават успех, освојуваат титула повторно во Европа. На 19 години истите тие деца повторно се во врв во Европа. На 21 година повторно истите тие деца се во врвот во Европа. И нормално на светските манифестации како младинци. И одеднаш на нас ни доаѓа чудно, е, Шпанија стана европски шампион. Да, ама вратите го проектот на назад. После 4 години, после 2 години до европското, Шпанија станува светски шампион. Еј, види каков успех направи. Да, ама дај да се сетиме дека од 15 години тие заедно работат. И на крајот ја одбранија и титулата. Е, сега, например, доаѓа смена на генерација. Нормално е ова што се случува дека Шпанија сега тешко ќе може да одбрани титулата. Јас се сеќавам пред 7-8 години, Боби Бабунски поднесе еден таков проект во ФФМ, јас го видел со своји очи. Значи, не раскажувам дека нешто сум слушнал, не, го видел со своји очи тој проект. Тој тогаш кажа, еве проект да фатиме деца од 13, 14, 15 години и да ги тераме 10 годишен циклус. Тие неминовно ќе имаат успех. Не, во Македонија се оди инстант. Сега, јас можам да кажам дека... ќе направам сега мала дигресија. Да. Можам да кажам дека единствен човек кој што го гледам со вистинско срце, дека стварно сака, не гледа бизнес во тоа, да, тоа е Горан Пандев. Да. Значи, тој како ветеран сега се враќа да го подкрене моралот и ентузијазмот во репрезентацијата. Но, да бидем искрени, тука не може ништо да се случи. Нити ќе заминат на европско, нити на светско, да не се лажеме. Она што треба да го направи ФФМ, и ова е краток период од 21 да стигнат до апсолута што ја викаат шпанците, како што тие го направи успехот. Не, да се вратиме на назад, на 15 години, на 17 тие деца да ги тераме. И тогаш, за 10 години или за 8 години, Македонија може да очекува успех на европско или на светско за прв пат да заигра. Академија Пандев е единствен тим кој што функционира по правилни европски и светски стандарди. За 3-4 години Академија Пандев, вака како остане како сега што е, да не се спојува, да не се врзува како што Македонија сака инстант клубчинг и инстант репрезентација. Не, да си остане по овој проект. Тоа ќе биде првиот клуб што ќе игра во Лига на шампиони во УЕФА од Македонија. Јас сум сигурен во тоа. За 3 до 4 години, еве да сгрешам една година плюс. Ама јас сум сигурен во тоа. Затоа треба и федерацијата и държавата да го стимулира тоа. Ноќен експрес на канал 77.